Центарот за слобода Цивил во Велес ја промовираше граѓанската повелба. Пред граѓаните беше презентиран глобалниот документ кој има за цел унапредување на граѓанските права. Секој граѓанин, велат од Цивил, има право на активно учество во процесите на одлучување. Една иницијатива која ја поведоа граѓански организации од целиот свет. Македонија преку Цивил се наоѓа меѓу првите 50 организации и институции кои ја потпишаа оваа граѓанска повелба во Берлин пред неколку месеци, а воедно се обидуваме да ги потсетиме и граѓанките и граѓаните, меѓутоа и институциите, за тоа дека човековите права и слободи се загарантирани со Уставот, со законите, со меѓународните стандарди и дека тие мораат да ги почитуваат и да ги исполнуваат обврските кон Уставот. Цивил е една од првите 50 организации потписнички на граѓанската повелба на светско ниво. Центарот за слобода е носител на промотивните и едукативните активности за повелбата во земјава. Велат, поддршката од граѓаните веќе е видлива, а промоцијата на повелбата продолжува и понатаму. Очекуваме, а веќе ја добиваме огромната поддршка од индивидуалци, од граѓанки и граѓани кои се потпишуваат на нашата граѓанска повелба и ја поддржуваат нашата активност. Меѓутоа, очекуваме и веќе добиваме поддршка од низа граѓански организации кои се занимаваат со социјалната правда, со човековите права, со екологијата. Велешани денеска имаа можност да добијат информативни и едукативни материјали за начините да се приклучат кон поддршката за повелбата преку потпишување на изјава или со учество во фото и видео петицијата.